Овие снимки од беспилотни летала кои гласот на Америка не можеше да ги потврди независно, наводно го прикажуваат нападот на Ал-Шабаб на аеродромот во Кенија во 2021 година, како и употребата на беспилотни летала од вооружени групи да ги координираат нападите во Мали и Нигерија. Според експертите на Обединетите нации, терористичките групи во Африка, поврзани со Ал-Каеда и Исламската држава, се повеќе ги користат беспилотните летала за извршување операции. Способноста од воздух им овозможува да имаат подобар поглед на борбениот простор и нивните оперативни средини. Исто така им обезбедува нов начин да може да соберат разузнавачки информации, а исто така да планираат и да ги координираат нападите, понекогаш со повисок степен на смртност и прецизност. Експертите истакнуваат дека војските кои се борат против бунтовниците и се соочуваат со терористички закани од воздух, за прв пат се во неповолна положба. Карен Ален, виша советничка за истражување во Институтот за безбедностни студии, напиша обширно на темата за употреба на беспилотни летала од страна на терористичките групи. Тоа зборува за значајна психолошка предност на вооружените групи кои во минатото може би биле во неповолна положба во споредба со редовните армии. Така, полето за игра е израмнето. Иако не е јасно колку точно случајна употреба на беспилотни летала од страна на терористички групи имало во Африка, случаи се забележани во Сомалија, Демократската република Конго, Нигерија и Мозамбик. Барбара вели дека централниот Сахел го носи најголемиот товар на новиот тренд, кој се прошири од Исламската држава и Ал-Каеда во Ирак и Сирија до нивните филијали во Африка. Ален додава дека употребата на дронови од страна на терористичките групи е тешко да се запре, бидејќи беспилотните летала лесно се купуваат за цивилна употреба на интернет. Мислам дека има вистинска тешкотија да се запре употребата на технологијата која е со двојна употреба. Помислете на мобилен телефон. Мобилниот телефон може да се користи најчесто за да може да се комуницира и да се има целосно бенигна намена. Но исто така може да се користи и за активирање на жица и да предизвика експлозија на импровизиран експлозивен уред. Таа додава дека африканските нации треба да инвестираат во системи против дронови. Ова може да вклучува технологија што пресретнува радиосигнали, оневозможува безпилотни летала, па дури и ласери против дронови.